Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата 24 за животот, последно за оваа работна седмица, за да не губиме многу време, бидејќи нонстоп ме караат дека многу долго влекувам со најави и слично. И во двете емисии ќе скратам јас во најавата, ако е можно од 5 на 4 минути. Во секој случај, денеска ќе разговараме за тема која што е многу важна за општеството во кое што живееме, особено бидејќи треба да излезе надвор од маргините на зборување при невладини организации и помали протести, туку треба медиумите да бидат тие кои што ќе се најдат токму на страната на правдата и човековите права и ќе почнат да зборуваат за она што е вистински според универзалните декларации, а не она според нивното лично убедување. Токму како медиум кој што е објективен и кој што се обидува да ги зафати сите страни на за животот, денеска разговараме во оваа емисија за, долу веќе темата може да ја испишеме, прирачникот со правна практика за правата на ЛГБТИ лицата, како и за создавањето на националната мрежа, само да видам, за борба против хомофобијата и трансфобијата. Додека сме на таа тема, бидејќи имате можност и во студиото да ги видите маичките кои што се најава за кампањата која што следува, јас така како во стилот на Супермен одлучив исто така да облечам маичка која што ќе ја символизира кампањата, само да се наместам околу микрофонот. Да, сега ви шуштам. Така. Маичката не е нешто кое што би било главно во кампањата, но во секој случај е нешто кое што се гледа. Така, кажи не на хомофобијата и трансфобијата. Ке зборуваме и за тоа повеќе во текот на оваа емисија, во секој случај од аспект на прирачникот и од аспект на создавањето на националната мрежа против хомофобија и трансфобија. Повторно 4 минути одзадов, нема врска. Во денешното издание наши гости се Наташа Бошкова, адвокатка, која што истовремено е приредувачка на прирачникот со меѓународни стандарди за заштита од дискриминација врз основа на сексуалната ориентација на родовиот идентитет, заедно со Антонио Михайлов, кој што е представник на националната мрежа, односно скратено би било ЛГБТИ мрежата. Добре дојдовте. Добро дојдовте. Како сте? Добро. Добро. Убава боја сте ми одбрале. Светла е. Чекај, кончиња имам на сите страни. Дома ќе си ја чистам. Особено овој период некако многу поактивен за вас по издавањето на прирачникот, по создавањето на 20 јануари ми се чини на националната мрежа. Веќе се обидувате да направите една медиумска видливост, нешто што еве конкретно ќе се завртам веќе кон Наташа, нешто што можеби медиумите кај нас не го ни прикриват, туку не го ни чувствуваат дека постои, така го нема во општеството како тематика. Дали прирачникот, впрочем, создавањето негово беше поттикнато токму и од невидливоста во општеството? Меѓу другото, да. Чест ми е што денес имам прилика да пред медиуми го презентирам она што во средата го имавме како промоција на прирачникот со меѓународни стандарди за заштита од дискриминација врз основа на сексуалната ориентација и родовиот идентитет. Прирачник кој што изминатата година коалицијата, тимот на коалицијата и јас како авторка интензивно работевме на прибирање на меѓународни стандарди и правна пракса од меѓународните комитети и судот за човекови права и судот на правдата при Европската унија во случај во кои што овие тела одлучиле дека конкретни ситуации представуваат дискриминација врз основа на сексуалната ориентација или родовиот идентитет и кои се обврските на државата во однос на заштитата на правата на ЛГБТ и лицата и кои се нивните права и кои се ситуациите во кои што тие треба да бидат заштитени и да не бидат дискриминирани. Ние во средата го промовиравме каде што имавме поканени за медиуми, но за жал продолжува тој тренд на игнори, ниту еден медиум, ниту пишан, ниту електронски, не. И продолжува трендот на игнорирање на оваа тема во јавниот простор, која што е многу значајна, посебно што изминатиот период бевме сведоци на многу прекршување на правата на ЛГБТ и лицата, односно припадници на оваа заедница. И една од причините зашто го создадовме овој прирачник е токму тоа, да ја пренесаме меѓународната правна пракса, меѓународните стандарди, на домашните институции, на домашните активисти за човекови права и самата заедница да знае кои се нивните права и во кои ситуации може да се поведе постапка за заштита. Во тој сегмент многу ме интересира, бидејќи мислам дека сериозноста на видливоста е токму тука се гледа најмногу, во тоа дали самата заедница знае кои се нејзините права, дали ги препознава дискриминациите кои што се прават во општеството,
од една страна, од друга страна, дали општеството, инстанците и слично знаат да мапираат, еве и правната практика, како што се и луѓето кои што работат со правото, знаат да мапираат каде постои дискриминација. На првото прашање дали заедницата знае, прашање одговорот би бил и знае и не знае. Добре. Значи од она што контактираме со заедницата, покрај другите активности и оснажување на заедницата, на нивно информирање, подигање на нивната свест во однос на нивните права и кои се ситуациите кога се смета дека нивните права се повредени или се дискриминирани, кои се расположливите механизми на национално ниво каде што може да се отпочне постапка и кои се меѓународните стандарди на кои што може да се повикаат. Тука е многу битно да се каже дека домашното законодавство на општото антидискриминационно, Законот за спречување и заштита од дискриминација, се уште не ги препознава сексуалната ориентација и родовиот идентитет, не ги споменува експлицитно како основи за дискриминација. Туку одредбата каде што ја дефинира дискриминацијата упатува на меѓународни договори каде што се регулира и каде што се штити и забранува. Што значи тоа во правна практика? Тоа значи дека судиите, Комисијата за заштита од дискриминација, Народниот правобранител и другите механизми за заштита од дискриминација при образложувањето на одреден случај дали постои дискриминација или не, треба да се повикуваат директно на меѓународната пракса, што е всушност и сублимирано во овој прирачник. Значи, овој прирачник ќе биде една алатка во отсутство на сексуална ориентација и родов идентитет во домашното законодавство, да, судиите или комисијата која ќе добие случај за заштита од дискриминација во основа на сексуална ориентација и родов идентитет, може да се послужат со прирачникот да видат како во слична ситуација Европскиот суд за човекови права или Комитетот за заштита на човековите права при Обединените нации одлучил во таа ситуација. Затоа велам дека овој прирачник е корисен и за институциите, но и за заедницата при препознавање на случај и поведување на постапки. За сега имаме искуство во ситуација каде што заедницата да препознала повреди, но нема мотивираност од страна на заедницата. Тоа ме интересира. Дали прирачникот во себе ги содржи сите тие работи кои што и одредени случаи кои што би мотивирале да речеме на одреден дел, па макар и мал број, да отпочне да реагира на дискриминација? И дали воопшто постојат во Македонија случаи кои што се спроведени барем до одредено некое почетно ниво во правниот систем? Така. Прирачникот да ги содржи најзначајните меѓународни стандарди кои што се правно обврзувачки за Македонија, значи судовите можат директно да ги применуваат. И не само текстот на конвенцијата, туку и правната пракса која што исто така е применлива во македонски услови. Е сега, за да се поведе постапка не е доволно само да се има знаење дека да, јас сум свесен дека одредено право ми е повредено, туку треба да има и мотивираност и храброст таа постапка да се отпочне и да се биде истраен до крај. А за тоа влијаат и обштествените околности, значи кое општата политичка ситуација во однос на ЛГБТ и лицата, односно дека дали ти имаат поддршка од медиумите, дали имаат поддршка од институциите, како институциите одговараат во ситуации кои ќе примат случај на повреда на нивните права. Полиција, судство, обвинителство, медиуми ги спомнав, Комисија за заштита од дискриминација, Народен правобранител. Па и општата јавност. Значи, ако одредено лице кое што е жртва на дискриминација или повреда на некое друго право, не наидува на поддршка од околината, па некогаш и од семејството и од заедницата, тешко може да охрабрите тоа лице да се појави на суд и да ги застапува своите права. Така. Антонио, во тој сегмент, дали може би од токму сличните причини како што е и создаден прирачникот, имаше потреба да се создаде уште едно тело кое што е посветено токму на ЛГБТ и популацијата, тоа е Националната мрежа за борба против хомофобија и трансфобија, со оглед на тоа дека да постојат невладени организации, постои коалиции и слично, но која беше потребата создавање на национална мрежа, како што ја нарекувате? Зошто мрежа? Вака, па добро, една од причините е мобилизација на заедницата во нашата борба за еднаквост и човекови права. Но последните 2-3 години сме сведоци на засилени хомофобични и трансфобични реторики во јавниот простор. Имаше неколку напади во РСЛГБТ центарот за подршка. Кој што моментно е затворен таму кај што беше во старата Скопска чаршија. Така, имаат отворени нови канцелари на друга локација. Значи, потребата од формирање на ваква мрежа е токму во тоа, здржување на напорите на сите организации, па и поединци, значи, мрежа е отворена и за индивидуалци, кои имаат интерес, кои сакаат да се приклучат во оваа борба, да ги здржат своите напори и заеднички да действуваат. Значи,
по тие напади и врз центаров, и врз активисти, и врз останати активисти за човекови права, беше случајот на нападот на домот на Петар Стојковиќ, и така натаму се засели фронтот. Се отворија, да, неколку нови организации кои се занимава директно или индиректно со прашањата на ЛГБТ лицата, и нормално, некако спонтано во овој контекст се создаде потреба таа мрежа да се создаде. Зошто е национална мрежа? Затоа што навистина постои мрежа од 15 основачи на ова национална мрежа за борба против хомофобија и трансфобија, кои се согласили дека ова мрежа ќе искористат за конкретно во таа кампања. Имаме овде неформални женски организации, неформални женски групи, имаме овде ХЕРА како организација членка, МОФ, Младинскиот образовен форум и така натаму. Потребата ја... Значи, не се организации кои што се стрикно сите насочени кон работа со ЛГБТ популација, туку се организации кои што се од невладин сектор на работа на сосема други полиња. Јасно, да, затоа што потребата од солидарност и поддршка на ЛГБТ лицата е истата таа која што на сите им е потребна, сите групи кои што се на маргините во обществото им е потребна. Овие групи се ранливи, имаат потреба од посебна заштита. И затоа е потребна ова мрежа за да се здружат напорите и да се создаде точно така на платформа на заедничко действување. И еден од принципите на работата на оваа мрежа да имаме доверба, транспарентност и отвореност едни кој други, зашто мислам дека тоа не достасуваше во претходните години кога имаше неколку организација, но не делуваа заеднички, па и не можеше некако заедница да се идентификува со самите организации и на некој начин имаше мала недоверба или диалогот со неа не беше на високо ниво. Сега кога гледаа дека членовите заедница дека да, еве имаме мрежа на организации, се чувствуваат и тие малку поохрабрени и можат да ги достават нивните барања и потреби директно. Што е она што националната мрежа за борба против хомофобијата и трансфобијата го нуди на оние на кои што им е посветена? Така, значи имаме едни целите на мрежава се координирани активности во однос на таа борба за човекови права и еднаквост на ЛГБТ лицата. Имаме целта ни е да воведеме редовно документирање и мониторирање на хомофобични и трансфобични инциденти, дали се тоа случај на говор на омраза или случај на злостоса од омраза врз основа сексуалната ориентација или идентитет. Понатаму имаме цели да формираме национална база на податоци за вакви случаи или настани. Исто така имаме и една целите да поднесуваме или да создаваме решенија, правни законски решенија за подобрување на легислативата во тој однос, посебно во заштита од говор на омраза, заштита од дискриминација, заштита од злостоста на омраза, од домашно или семејно насилство на ЛГБТ лицата и така натам. Така. Дали Наташа, се тоа што го спомна Антонио како дел од активностите и дејноста на националната мрежа, прочем и сите тие заштити кои ги спомена, ги имаме ние во правната легислатива? Па и како што спомнав пред малку, ние... Да се дефинирани? Во самиот закон или се држиме само со меѓународните договори? Во закон за спречување и заштита од дискриминација како еден чадор закон кој што треба да штити од дискриминација во сите полиња. Чадор на кој што многу мина му најдоа скинати власни сајли или како да се вика. Но секој закон може да се менува, да се подобрува и сега една од активностите на оваа мрежа и на коалицијата е во следниот период да работи на предлог измени на законот. Спомнав дека во забраната за дискриминација во дефиницијата недостасуваат сексуалната ориентација и родовиот идентитет. Единствен закон во кој што се појавува сексуалната ориентација како основа за дискриминација и каде што е забранета дискриминацијата е законот за заштита на правата на пациентите. Но тоа не е доволно да ги покрие и останатите области од страна на физички и правни лица, јавни органи и така натаму. Понатаму недостасува заштита во кривичниот законник, каде што експлицитно ќе се регулира и ќе се забрани насилство од омраза, односно насилството од омраза врз основа на сексуална ориентација ќе се смета за отежнувачка околност. Ние имаме одредба која што ги опишува кога, не знам, насилството е насочено поради некоја лична околност, се смета за отежнителна околност, но ние чувствуваме потреба да сексуалната ориентација, родов идентитет како основа бидат експлицитно спомнати, па да заедницата се чувствува дека и е дадено признание во законската регулатива и да може директно да се повика на кривичниот законник, а не на Европската конвенција или на случаите. Па додека да стигнеме до Европската конвенција, ќе значи, се заборави случајот. Да, и да врз основа на тие одредби во Законот за спречување и заштита од дискриминација, кривичниот закон или било кој друг национален закон создаваме домашна правна пракса. Така.
Верувам дека постои потреба од препознавање на, затоа имате и поимник и во прирачникот и на страницата и секаде од препознавање на групите. И може би од тука треба и да се почне за понатаму да се действува. Што се содржи прирачникот, кој што го имаш приготвено? Подготвено, се извинувам, приготвено може во кујна да се приготвува. Кој што го имаш подготвено? Извинете, само на ти што ви се обрекам, беќе. Нема проблем, сме така, близок ли односот, па... Што се содржи овој прирачник? Така, значи, коалицијата предходно имаше издадено поимник и кој што е достапен на веб страница, ама чувствувавме потреба да уште еднаш ги дефинираме и тука во овој прирачник ги именуваме одредени термини кои што се битни да се разберат пред да може да се применуваат полесно од страна на институциите, па и од страна на заедницата, и од страна на активистите за човекови права. Поделен е во три така главни дела. Првиот дел ги опфаќа меѓународните стандарди донесени од страна на меѓународните тела на Организацијата на Обединените нации. Значи тука се правно обврзувачки, но и необврзувачки документи, ама сепак документи кои што се битни, кои што ги поставуваат стандардите кон кои што и меѓународното законодавство, но и националното законодавство треба да се стреми да ги постигне. Тие неправно обврзувачки документи секогаш гарантираат повеќе права отколку овие правно обврзувачките, па еден ден се стремат и овие правно обврзувачките го постанат стандардот на заштита кој што го имаат резолуциите, декларациите. Всушност и универзалната декларација за човекови права кога е донесена и до ден денес е не обврзувачки документ, ама инспирација за донесување на многу подоцнежни документи кои што до ден денес се применливи и представуваат закон и во национално законодавство, но и во меѓународниот правен систем. Тука се представени неколку случаи од Комитетот за човекови права, каде што Комитетот одлучувал во случај на повреда на правата на лица со хомосексуална ориентација, во случај на дискриминација, например, криминализирањето на хомосексуален доброволен однос помеѓу двајца мажи во Австралија, е укинат врз основа на одлуката на Комитетот за човекови права, тој познат прв случај Тунен против Австралија, врз основа на кој што случајот придонел да во националното законодавство се направи промена. Понатаму вториот дел ја опфаќа Европската конвенција за човекови права и бројни случаи. Најголем дел од прирачникот е подсветен на правната пракса од судот во Страсбур, каде што се опфатени случаи од криминализација на хомосексуален доброволен акт помеѓу двајца мажи, возрастни мажи, до дискриминација врз основа на вработување, право на собир, каде што има неколку интересни пресуди, каде што судот вели дека стравот на државата или на локалните власти дека еден марш на гордоста може да предизвика немири, не е оправдување да тој не се одржи. Туку напротив, треба да се створат услови, да се направи можност за една национална дебата на одредени прашања кои предизвикуваат тензии на едната и на другата страна, несогласување. Па преку јавно изразување на мислењето, преку организирање на јавни собери, да се срушат тие бариери и недоразбирања помеѓу две групи. Потоа има интересна пресуда во однос на правото на изразување, каде што една пропаганда на пропаганда, ширење на пропаганден материјал со кој што се вознемирува, се омаловажува лица со хомосексуална ориентација, судот нашол дека санкционирање на таква пропаганда не е прекршување на правото на слобода на изразување. Че слободата на изразување има одредена граница и судот најде дека доколку некој повикува на насилство. И не мора да повикува на насилство. Доволно е да ги окарактеризира хомосексуалците како лица кои што пренесуваат сида, кои што се болни, кои што се изопачени. Таквата пропаганда, всушност, треба да се санкционира. И не представува ограничување на правото на изразување. Понатаму има случај за... Тоа би попагало под кривичниот законник. Кривичен законник, да. Значи, да е тоа и административна казна. Значи, казнувањето на такви ситуации не може сторителите да се повикуваат на своето право на слобода на изразување на мислењето. Тука мора да направиме една разлика, која што секогаш се обидувам по емисиите да ја правам и во сите работи кои што сум ги работал. Значи, дека постои огромна разлика меѓу говорот на омраза и слободата на и правото на изразување. Дека не може, дека се што зборувате не ви е слобода на говор и дека она што не можете да го зборувате не ви е забрана на слободата на говорот. Да, затоа ова, ја спомнав, оваа пресуда е многу значајна за ЛГБТИ заедницата, бидејќи судот јасно кажува дека граница постои и треба сите од државите да ја препознаат таа граница и да ја применуваат во националното законодавство. Па ете, и таа пресуда треба да биде еден од основите зошто треба да се смени нашето национално законодавство во кривичниот законник. Каде што ќе се санкционира и ќе се постави на национално ниво линијата што е говор на омраза, што е слобода на изразување. Ајде да направиме пауза за реклами и ќе се вратиме во студиото.
Уште колку начини за справување со кашлицата можете да замислите. Новиот Бролес Директ. Ефикасен при продуктивна кашлица. Лекот е наменет за возрастни и за деца над 15 годишна возраст. Бролес Директ. По ново практично пакување. Првата банка од иднината пристигна. Повелете во новиот iBank Store на Кеј 13 ноември и запознајте ги нашите иновативни услуги. Со iBank вршете плаќања со апликацијата mBanking од вашиот мобилен, со услугата eBanking директно од вашиот компјутер или пак со услугата Phone Banking преку телефон. Сега имате банка што е секогаш до вас. Стопанска банка. 70 години на ваша страна. Новитети, поволности, квалитет, задоволни корисници, 8 години во 200 неуспешни компании во Македонија, 2 години супер бренд на Македонија, 17 години со вас, 17 години Телекабел. Ви благодариме на довербата. Так, се вративме назад во студиото, во денешното издание на емисијата 24 за животот. Разговараме токму за темата која што ја насловивме како прирачник со правна практика за ЛГБТИ лицата, односно за правата на ЛГБТИ лицата. Не зборуваме само за прирачникот кој што гласи прирачник со меѓународни стандарди за заштита од дискриминација врз основа на сексуалната ориентација и родовиот идентитет. Така, тројката ќе се вклучи да го покаже ви прирачникот поблиску. Туку разговараме исто така и за она национална мрежа која што е создадена за, вака секогаш се чувствувам како Натали, Маријана и сличните манекенки по бинго и лото. Туку разговараме за националната мрежа која што е за борба против хомофобијата и трансфобијата. Во тој сегмент, Антонио, многу се распрекажуваме со Наташа, не ти оставаме доволно простор да си се изразиш, ама гледам и убаво ти е. Со внимание ја слушаш Наташа, иако може би го имаш слушан овој муабет многу пати. Кажи ми, зошто би било потребно активирање на националните, на државните институции во борбата против хомофобијата и трансфобијата? Да им предочиме на државните институции кои може би не знаат. Дефинитивно, да. Видете, ова е обштествен проблем. Државата преку институциите на системот е многу важно да биде вклучена во оваа борба, во оваа кампања, затоа што станува збор за проблеми на, реални проблеми на нејзините граѓани. И нормално планирано е и веќе сме во тек заедно со Комисијата за заштита дискриминација, со народни правобранител да работиме токму во тој дел на подобрување на заштитата во легислативата на ЛГБТ лицата од дискриминација конкретно во овој случај. Затоа што и на светско ниво, а и на регионално, европско, па и на локално ниво имаме зголемен ангажман и интересирање, реално активност од страна на државните, на владите, на меѓународните организации како Обединетите нации, како Европската унија и така натаму, кои покажуваат реален интерес и видлив ангажман во однос на заштитата на правата на ЛГБТ лицата. Притоа мора да напоменам дека овде не станува збор за некои посебни права што ЛГБТ лицата треба да ги добијат. Тоа ми беше многу важно, тоа ми беше и следно прашање. Значи, што е она за кое што се бори, бидејќи многу пати луѓето зборуваат, ајде таму какви права вие барате сега нешто, арни сте, си шетате по улица, никој не ве задева, што ви е сега проблемот? Значи, што е проблемот? Станува збор за истите оние права кои секој граѓанин ги добива, ги има и му припагат, ги заслужува. Значи, станува збор за заштита од дискриминација, станува збор за право на еднаков третман, станува збор за заштита од насилство. Преку пример да речеме, ве право на еднаков третман. Еве на пример судот за човекови права и тој случај е наведен тука, да, одма може да се тоа се консултираме и да провериме која ситуација представа дискриминација, која не. Да знаат еве граѓаните да научат од емисијата да препознаат еве и отстрана. На пример, посвојување на дете. Добро. Каде што нели се разгледуваат критериумите дали одредено лице кое што е само, не мора да станува збор за пар. Лице кое што не е во партнерски однос или не е во брак, сака да аплицира за посвојување на дете и сега
институцијата ги разгледува кои се условите треба да ги исполнува за едно лице да има, да му се додели правото на старателство врз дете, односно да му се дозволи посвојување на дете. Доколку државата единствено го одбие ова лице само врз основа на сексуалната ориентација, представува дискриминација. Добро, додиме чекор по чекор. Нешто не толку радикално во македонското општество како што е посвојувањето, тоа ќе биде дебата веројатно што ќе се отвори по 10 на 15 години. Добро. Доколку се тежи како што треба, некоја поосновна дискриминација. Отпуштање од работа добро. Само врз основа на сексуалната ориентација. Еве, има во пријатникот неколку случаи каде што лица, машки лица биле отпуштени од војска, нели како војската добро. Е маскулинистичка организација каде што треба да се сите мажи, хетеросексуалци, здрави и прави мажи. Добро. И доколку се открие, односно во неколку случаи се открила хомосексуалната ориентација на војниците и тоа е единствената причина заради која што биле отпуштени од работа. Mm-hmm. Они биле добри работници, имале добри резултати, дури биле препорачани за унапредување во службата, но во моментот кога предпоставениот дознава дека тоа се лица со хомосексуална ориентација, тоа е основ да овие лица бидат отпуштени од војската. Че класичен пример на, јасен пример на дискриминација врз основа на сексуална ориентација. Што е со нашата практика? На каков основ на дискриминација најмногу се жалат оние со кои што комуницирате, впрочем? Под националната мрежа или пак Наташа од твојата практика правна? Па еве, значи во изминатиот период насилството е проблем. Добро. Насилството само по себе кога е насочено кон одредена заедница, значи дека се таргетирани, таа заедница е вознемирена и е дискриминирана во остварувањето на останатите права, слобода на движење, значи тоа постојано заедницата чувствува страв од неколкуте напади кои што се случуваат во еден краток период, се случува неколку напади и врз активисти, и врз LGBT центарот, и врз домот на активистот. Значи сите тие ситуација во еден краток период наметнуваат една непријатна ситуација во која што овие лица не чувствуваат слободно уживање на правата. Постои ли кај нас во нашето право, конкретно и експлицитно изразено кон одредена групација за заштита од насилство, да речеме? Па, например, има во Кривичен законник потикнување на насилство врз основа на етничка, национална, верска припадност. Так. Е, сега тука треба да се вметне. Затоа и прашувам дали ние веќе правиме разлика по однос на насилството, за да се додаде, или пак ова би било првиот случај, што значи дека не е, само треба така, да се додаде немаме, точка. Немаме. И, всушност, тој прирачникот го кажува и из неколку примери покажува дека правото е жива материја. Постојано се усовршува, да, не се проширува, не е едно за секогаш дадено. Да. Дури самата Европска конвенција, овие документи кои што се тука набројени во времето кога се носени, 60-тите, 70-тите, во себе не ја содржат сексуалната ориентација и родовиот идентитет како основ за дискриминација, но преку правната пракса, преку толкување и препораки на институциите кои што го интерпретираат текстот на овие документи, е утврдено дека дискриминацијата, јако во моментот кога се носела не била вклучена, денес дискриминацијата значи и дискриминација врз основа на сексуална ориентација. Ако некогаш кога се носел кривичниот законник, биле актуелни добро. Или биле имало потреба да се санкционира потикнување на верска, национална и етничка омраза, веќе трендот на општествените услови сега се променил, значи има и друга група која што може да биде таргет на насилство и потикнување на насилство. Тогаш законодавецот треба да ги следи тие општествени трендови и да ја вклучи сексуалната ориентација како основа. Јас би сакал уште да додам дека дури кога ќе се воведат овие измени и дополнувања на законите кои ги заштитуваат ЛГБТ лицата, многу е важно тие закони понатаму да се проведуваат. Така. Не има така. Ситуација кога тие напади или насилства не се јавно судување од јавни лица. Тоа затоа прашав дали ние воопшто имаме случај во државата каде што се има спроведено одреден случај пред лицето на правдата и да се има казнето по основа на некаква дискриминација. Имаме во тек за пред 2012 марш на толеранција во ноември месец кога двајца активисти беа нападнати. Поднесена е кривична пријава до обвинителство. Постапката е отпочната, но се уште нема разрешен. Значи еве сега е февруари 2014. Добро. Македонско судство е тоа. Антонио? Тоа дефинитивно дека е потребна посебна, значи законска рамка која ги заштити ЛГБТ лицата, токму поради овие причини, затоа што со самиот тој контекст на стигматизација и дискриминација, ЛГБТ лицата на вистина кои се жртви на дискриминација и на нееднаков третман не се охрабрени да ги пријават тие случаи и не веруваат на институциите на системот. Зашто не верувале како организација кога гледа дека државата која треба да ги брани нивните права не може да го оствари тоа? Тоа сакав да прашам дали луѓе ве контактираат, дали се охрабруваат првенствено да ве контактираат вас како национална мрежа како организации, па дури потоа да разговараме за охрабрување за спроведувањето тоа пред институциите. До сега, зашто ова е релативно нова мрежа формирана скоро, имавме контактирани, бевме контактирани од ЛГБТ лица или поддржувачи на ЛГБТ лицата,
ама не конкретно за некој случај, туку затоа што сака да биде дел од мрежата да се вклучат. Знам дека веќе практиката и на Хелсинскиот комитет што го прави, или Центар за поддршка и коалицијата што најдарсе па на организирани зеници имаат правна пракса каде што ваквите случаи се третираат и каде што тие права им се остваруваат понатаму. Имавме еден случај со хомофобичите содржини во учебниците. Што е за мене позитивен пример како треба да реагира државните институции кога станува збор за борба против хомофобија. И јако понатаму редоследот на самите активности не покажа дека. Морам да кажам дека моменталната ситуација, односно последните неколку години што зборувавме напади, насилство, поттикнување на дискриминација, насилство влијае и на мотивираноста на овие лица да дојдат дури и во организациите. Добро. Како му се чини дека тоа е ете се бесцелно ќе дојдат кај нас, ние ќе го документираме случајот, ќе ги мотивираме за отпочнување на постапка, но едноставно бавноста на системот или неефикасноста на системот ги одвраќа овие лица да воопшто побараат помош. Ме интересира многу и тука и ти Антонио и Наташа, бидејќи ние како граѓани на Република Македонска многу сакаме да се споредуваме со соседите и докаде сме ние во однос на соседите, па докаде сме токму во овој поглед во однос на соседите, дали може би сме чекор понапред или неколку чекори поназад? Или стагнираме како и половина од соседите? Да речеме во законската рамка соседите поголемиот дел имаат вклучено сексуална ориентација и родов идентитет. Добре. Во односно сексуална ориентација, дел и родов идентитет во законите за заштита од дискриминација или закони за еднакви можности на жени и мажи или родова еднаквост. Така што во тој дел сме позади. Каскаме зад кои соседи конкретно? Па еве Албанија, Бугарија, Србија, Хрватска, Босна, Косово, да. Ако не повеќе рамката е тука. Е сега од разговор со колеги таму и таму има проблем во спроведувањето на законската рамка. Значи законската рамка секогаш не е гаранција. Се имало и ќе има. Така, но законската рамка сама по себе не е гаранција дека и ќе се реализираат правата, ќе се уживаат во целост како што се нели запишани, ама сепак во тој дел но е барем сигурност некоја. Така. И е како што кажав и на почетокот е некакво признавање за заедницата дека ета е видлива и директно може да се повика на национално законодавство и да бара заштита. По однос на диалогот кој што се прави меѓу невладиниот сектор и државата кај соседите и кај нас, може ли да направиме таква споредба по однос на ЛГБТ популацијата? Јас ќе земам примерот со Црна Гора. Добре. Локалните таму организации имаат прилично добра соработка со нивната влада. Нивната влада и амбасадорите таму беа меѓу првите учетници на нивниот прајд лани. Така. Тоест двата прајди во Будва и во Подгорица. Во некои земји, како, например, Албанија, имаме навистина добра законска рамка, но културата таму е поинаква. Така што има многу фактори кои влијаат врз ЛГБТ лицата да се охрабрат и да си ги бараат тие права кои веќе им се дадени. Значи, тие треба само да ги уживаат. Друг проблем е тоа што самите ЛГБТ лица не си ги знаат своите права, но голем дел, и самите се хомофобични, трансфобични. Не е чудо во самата внатрешна ЛГБТ земница да чуете коментари кои имаат хомофобија и трансфобија. Да не зборуваме за мизогинија, за шовинизам и така натаму. Така, тоа веројатно дел од општеството и начинот на кој што сме се развивале влијанието на општеството кое што го има направено. Култура, религија, обкружување, силија, медиуми дефиниција. Сите тие фактори влијаат на... Не го избегнувам, не се кричат тоа за медиумите. Како што гледате, уште во најавата ги нападнав и тоа веројатно ќе ми се наутат многу колеги, бидејќи често го правам. Нема да прашувам колку медиумите се заинтересирани за темата, со оглед на тоа дека на промоцијата на прирачникот не беше никој. Но дали од послеве, како што ние ја правиме оваа емисија, има медиуми кои што се заинтересираа барем да напишат и некој текстче од 2-3 реченици? Се уште не. Првичата промоција беше во средата, пред два дена, да. И се уште медиумите не објавуваат. Ние по нашите социјални мрежи и организациите кои што ни се партнери, така, користат моментот да го испромовираат. Битен е прирачникот да се биде промовиран и преку медиумите, ама нашата крајна цел е да дојде до институциите, механизмите за заштита од дискриминација тука да најдат примера, па макар и не се појавило медиумите, али ова излегување пред медиуми е еден од начините како да се промовира и како да стигне и до општата јавност и до ние на кој што е наменет прирачникот. Наташа, ти благодарам особено за деталните објаснувања и мене ми е криво искрено што ми е жал што немаме уште повеќе време да разговараме,
Ти ме праша пред емисијата како тоа ќе зборуваме 30 минути, а веќе 35 помина. Ти реков пред емисијата дека ќе... Знам дека има уште многу. Особено веќе кога ќе се отвори темата, нема крај на разговорот. Антонио, за крај само ме интересира што е следно настрана еве од прирачникот, што е следно што може да се очекува. Така па, ние работиме на една јавна и медијска кампања која се реализира во наредните месеци, каде што еве мачкиве, така кажиње на хомофобијата и расфобијата, ќе бидат дел од таа кампања, ќе имаме неколку јавни трибини, ќе имаме некој јавен настан, имаме веќе веб страница lgbtmreža.org, каде што сите заинтересирани може да стапат во контакт со нас и понатаму бараме начини како оваа мрежа да се одржи, значи да не прекине со крајот на проектот. Верувам, јас сум оптимист дека ова ќе побуди понатаму интерес поголем и кај зеницата и надвор од зеницата, затоа што ова е релативно важно прашање за нашето општество и прашање кое ги засега не само зеницата, туку сите нас. Но за секое општество и за глобалното. Так? Ви благодарам за одвоеното време. Благодарам и тебе. Ке се видиме ние повторно, во тоа сум сигурен. Имам многу што за разговараме. Наташа, особено со тебе, вака имам многу голема желба да разговарам без напрета, Антонио. Не е проблем. Бидејќи многу детална ми е. Да, да. Тоа ми се допаѓа, особено и на гледачите, верувам дека им се допаѓа, со оглед на тоа дека се задржуваме во детали кои што би им се нашле, барем да седнат и да речат чеке малку сега ова да го размислам. Ви благодарам. Почитувани гледачи, тоа беа Наташа Бошкова, адвокатка и приредувачка на прирачникот за со меѓународни стандарди за заштита од дискриминација врз основа на сексуалната ориентација и родовиот идентитет, заедно со Антонио Михајлов како представник на LGBT мрежата, односно националната мрежа за борба против хомофобијата и трансфобијата. Доколку нешто пропуштивте, нешто не ви е јасно, нешто не сте дослушнале, емисијата можете да ја прегледате веќе по 17 часот денеска на 24vesti.mk, каде што онлайн ви е достапна во целосно издание. Ви благодарам и пријатно.